Колкава и каква е разликата од хуманистички до хуманитарни науки? Постои ли наука без вредност? Како истражувачите се претвораат во судски истражители, учесниците во учествувачи, а информаторите во информанти? Нови зборови, нелогични фрази и лоши конструкции на реченици, буквално изгубени во преводот. Несоодветното пренесување на значењето од англиски на македонски јазик, понекогаш и со помош на Google Translate, може да се прочита во книгата Етнографија, дел од владиниот проект, превод на 1000 стручни и научни книги, од кои студентите стекнуваат или би требало да стекнат знаење. Јас конкретно решив да им ја нудам повторно англиската верзија, што не враќа на самиот почеток пред да почне да се реализира овој проект, бидејќи ние пак сега во одредени ситуации ги користиме исклучиво англиските, оригиналните изданија. За среќа повеќето од студентите можат да читаат на англиски, но за оние кои имаат проблем со англискиот, да, на час, колку и да звучи тоа иронично, го толкуваме македонскиот превод. Многу сериозен проблем кој што постои во овие преводи, во тие катастрофалните, а тоа е извитоперување на авторскиот израз. Овие автори сигурно не би се потпишале на текстот преведен на македонски јазик, бидејќи просто тоа веќе не е нивниот текст. Идните антрополози со преводите на странските наслови добиле ново звање – антропологисти. Веста за нови книги ги израдувала апсолвентите на институтот Дамјан и Ангела, но за кратко време се соочиле со разочарување. Од книгите наместо да учат, ги толкуваат. Ние повеќе грешки откривме тоа што во таква стручна литература, теорија што има повеќе во незе, секоја грешка ја менува целата поента на реченицата и се губи значењето што било во оригиналната книга. Затоа ние моравме да ја читаме на англиски, што во оригиналната верзија беше многу тешко да се чита, како да читаш, не знам, некој странски јазик, само кој што нема смисла. Не се обрнало внимание на претходно запознавање со материјата, барем во некоја основна форма. Немањето на стручна литература ми создаде на толку многу проблематична состојба и состојба на неприфаќање. Као јас ова не можам да го читам, но зашто не ми е корисно. Подоцна насреќавате и, не знам, различни преведени, односно се гледа дека постојат различни преведувачи на книгата кои подоцна како да е споена во едно. Институтот за антропологија и етнологија иницира повлекување на членот од Законот за високо образование, со коим се налага на професорите овие книги да бидат задолжителна литература. Имаат препораки и до преведувачите што во иднина ќе работат на слични проекти. Секој превод да има стручна редакција од најмалку 2 лица. Кога се носеа измените во законот пред неколку години, дел од академската јавност алармираше дека власта врши упад во автономијата, ја гуши академската слобода за избор на студиски програми и нивната содржина. Сепак, законската оврска за задолжително користење на преведена стручна литература остана. Професорката во пензија Билјана Секуловска-Габер укажува и на други проблематични аспекти. Во тие книги, вели Габер, ретко може да се најде годината и изворот, а кога ќе се види оригиналот, се доаѓа до заклучок дека во многу случаи тоа е веќе застарена литература. Таа има дилеми и за авторските права. Во случајот јас кога барав за статистика или за меѓународни организации и интеграции, во оригиналот на одредени книги имате CD-а, кои што можете да ги користите за одржување на вежби или на различни воркшопови. Тоа CD го нема во книгата која што ја имате пред вас и се прашувате дали воопшто, да кажеме, они се упатиле, се обратиле на издавачот за да ги откупат, да ја откупат лиценцата, затоа што ако е откупена, тогаш е логично да го имате целиот пакет. Вакви пакети не постојат.
Така да тоа се небулози со кои што се среќавате. Во проектот превод на 1000 книги, насловите ги има и на албански јазик. 4 книги на албански за техничките факултети превели Јази Шеху, поранешен професор и продекан на педагошкиот факултет. Шеху ги користел книгите од македонски за да ги преведе на албански јазик. Поради нејасноти во одредени делови, бил принуден да ја користи оригиналната литература. Таков пристап требаше тимски да се поготово што се работи за научна литература, се работи за литература која што ќе се користи на високото образование, требаше да биде по-сериозен пристап. Се заради тоа што не може само јазичар овие да ги преведе, поготово да речеме овие науки, технички науки, природни науки, треба и професионалец да биде дел. А не може па самиот професионалец да биде преведувач. Тој мора да има и јазичар до. Јас имав таква среќа што мојата жена е јазичар, па се консултиравме цело време и околу таа работа. Милиони страници се испечатени без никаква ревизија на квалитетот и успешноста на проектот, чија реализација почна пред 9 години. За заменик министерот за образование Спиро Ристовски, кој доаѓа од ВМРО ДПМНЕ, прашањето за успешноста е апсолвирано. Сите овие учебници станаа задолжителна литература за време на студирањето, со што се елиминира можноста за сопствен бизнис со книги на професорите, можноста за условување на студентите со задолжително купување одредена книга, се овозможува наставната материја да се изучува исклучиво на мајчин јазик. Проектот дава исклучително високи резултати. Но министерот Пиштар Лютфију, кој е од ДУИ, не мисли така. Тој има критичка дистанца кон проектот. И тие што веќе го имат направено и преводот, сигурно си носат и одговорност. Ако тие си имат преведено, например, во лош аспект, сигурно ќе се одговорат и на тоа. Пред кого ќе одговараат? Пред Министерството за образование? Имате вие направено некаква анализа на самиот превод на тие книги, дали има добри, дали има лоши преводи, дали има пропусти кај издавачките куќи? Па сигурно ќе се направи таква анализа, пошто јас имам 10 месеци што сум во оваа позиција и мислам дека е подобро и пред да се објават, да се направи некоја анализа, што да се проверат ако евентуално си има некои грешки, за да имаме време да ги поправиме тие грешки, а не после да се нуди на пазарот на трудот со грешки. Затоа јас сум за да се направи некоја анализа, некоја ревизија на книгите и да видиме кај сме, што сме и дали се толку квалитативни. И за преведувачите, ако евентуално не е тоа што го бараме, да си држат и одговорноста преку Министерството и преку јавноста. Но фактите покажуваат дека и во времето на овој министер проектот продолжил. Во јуни лани Пиштар Лютфију подпишал договори во рамките на овој проект, тешки 3 милиони евра. Од нив, речиси половина, ги добила фирмата Арберија Дизајн од Тетово. Порано за основана дејност имала производство на плочи, цевки и профили на пластични маси, а подоцна приоритети станува печатењето. Додека Арберија сега добива тендери од ресорот кој го раководи ДУИ, во исто време фирмата е еден од донаторите на оваа партија. Во финансиските извештаи на партијата, доставени до Државниот завод за ревизија, се наведени донации во десетици илјади евра од Арберија за ДУИ, но и услуги што фирмата ги извршувала за партијата во време на избори. Арберија е добитник на тендери од ова министерство и за печатење и откуп на учебници за основно и средно образование. Добиваат ли тендери во Министерството за образование едните од главни донатори на партијата ДУИ од кај што доаѓате? Конкретно би ја спомнал тетовската фирма Арберија. Таа се појавува како донатор на партијата во неколку предходни изборни циклуси, а паралелно од друга страна добива милионски тендери во Министерството за образование. Има ли некаква поврзаност?
Како прво, не знам дали Арбрија Дизајн е донатор на кампањите на ДУИ, пошто ДУИ за кампања нормално си плаќа некоја дизајнска куќа за сите овие работи по кампањата. Како второ, тендерите значи се отворени. Си бара документација и на крај си добива тој што ги исполнува условите. За секоја работа си има ревизија, мислам. Ако евентуално нешто не е во ред, сигурно и ревизијата ќе докаже дека тука има грешка. Но јас, како што сум информирам, до сега све е било објавено како што треба, со јавни набавки и мислам дека го добиено со поголемите поени како што се барат во документацијата. Апсолутен рекордер според добиените тендери во овој проект е фирмата Арсламина со седиште во Скопје. Од околу 17,5 милиони евра потрошени на превод и печатење странска стручна литература од 2009 до денеска, Арсламина добила речиси 11 милиони евра. Низ годините наназад, оваа фирма преведувала и издавала книги во договори со Министерството за култура, градски и национални библиотеки, промотивни материјали за Агенцијата за поддршка на туризмот, Македонската филхармонија. Од неодамна, на простор од 80 метри квадратни во строгиот центар на Скопје, ја отворија читалната Литература МК. Собствениците на фирмата се појавуваат и како собственици во други фирми, кои меѓу другото добиле локација кај Жена парк за барокна сендвичарница, работеле на медиумски кампањи за Агенцијата за катастар и спортскиот центар Борис Трајковски, како и за контроверсните кампањи на владата на тема абортус. Критиките не само што не го запираат проектот, туку тој продолжува, надграден и проширен за 200 нови наслови. На денот кога ќе излезат од печат, ќе биде јасно дали и овие наслови ќе им се приклучат на веќе изгубените во преводот.